Поделени се мислењето околу уредбата на Европската комисија која се однесува на корисењето на семенски материјал и што истата би значила за Македонија која ќе стане членка на Европската унија. Според оваа уредба, земјоделците во земите кои ќе влезат во Европската унија мораат да употребуваат стандардизирани и унифицирани семиња, односно да ги напуштат старите, ретки, автохтони сорти од земјоделски култури. Странците кои ја посетуваат Македонија велат дека едно од нејзините најголеми богатства е токму храната, која е автентична и одгледана во природни услови. Јадам зеленчук и овошје. Така за Македонија за мене е идеална земја затоа што мислам знаете дека се расте и се вкусот е преубав, не се споредува со вкусот на овошјето и зеленчукот што ги имаме таму во Австралија на пример. Затоа што сепак тука имаме поубава храна и имаме поприродна храна и баш го чувствувам вкусот на патлиџанот на пример или што е да каснам го има тој вкус, а во Австралија што е да каснам изгледа, мислам, вкусот е сличен, дали ќе каснеш јаболка или тиква или круша или грозје, пластика е се. Многу е важно да се задржат семињата и нашите стари семиња да не се извитоперат, за да нема генетски инженеринг. Тука се е свежо и домашно приготвено, што друго човек би можел да посака. Тука дури и храната ме инспирира да ја фотографирам, посебно овошјето и зеленчукот, бидејќи се што јадеме тука е прекрасно. Заради ова странците препорачуваат зачувување на македонското традиционално производство на храна. И ние, ако можеме да се го задржиме на наше природно, затоа што тоа се вреднува, а се губи. Сега можете да ги зачувате семињата, ние веќе сме ги изгубиле. Дури од мојата генерација ние сме почнале да јадеме таква храна која веќе не е ни природна храна. А вие имате шанса да ги зачувате овие убавини и да не подлегнете на притисоците на мултинационални компании кои ќе ве примораат да одите по нивни правила. Тоа ќе биде стварно голема трагедија за Македонија. Јас викам ќе доаѓам се додека е ваква Македонија, а после тоа ќе најдам некое друго место, некој остров можна. Со пингвините на Тасманија, само таму има нешто природа. Но има и експерти кои сметаат дека влезот во Европската унија нема да значи загуба на старите семиња. Actually the European Union не би се согласил со таква констатација, значи Европската унија допринесува, а помага во зачувување на традиционалните видови на семиња. Повеќе проблемот би рекол дека лежи во административниот дел на политичките превирања. Некои политичари не би сакале да речат дека е не се обидуваат да го протнат тој закон, него велат дека не е можно наместо да се обидат да речат дека да се потрудат да поработат на тоа да го возможат тој закон. Instead of start working. Република Македонија е потписник на Картагенскиот договор за заштита на биодиверзитетот и затоа е должна да се грижи за заштита на автохтоните семиња, семенскиот материјал и сите прехранбени производи.